Do sega, с овој закон обештетени се 11.000 истечени работници кои добиваат месечен надомест од околу 8.200 денари до нивно пензионирање. Со новите измени, вкупниот број на офатени истечени работници ќе биде 12.000. Преку оваа мерка исправаме долгогодишна неправда нанесена кон наши сограѓани кои не по своја вина останале без работа и без месечни примања.